Синоќа на програмата на турнирот во мал фудбал Богородица Куп 2024 во Волино Охридско беа четири натпревари, а на кои публиката одново уживаше во добриот фудбал, но и многуте погодоци. Во првиот меч од 20 часот, ресторан Дедо Димо од село Куратица со 0:2 загуби од Малче Саунд. Во вториот меч, фаворитот Кафе Бар 9 со 3:0 до сигурна победа против екипата на Ристеви Бој, а пак во третиот меч Ремин Ескобари Црногорци од 1:1. Во последниот меч кој стартуваше во 23 часот, беше забележана високата победа, откако Волино МК со 4:1 го декласираше Еко Шпар. Вечерва на програмата ќе бидат одново четири натпревари. Во 19 часот и 30 минути, гостиница кај Мече против Рики Мебел, 1 час подоцна Сквер Кафе со Инекс Олгица, од 21 часот и 30 минути, Волино МК против Том Гор, а од 22 часот и 30 минути, Сатеска ќе се соочи со екипата на Еко Шпар. Спортска мрежа е медиумски покровител на овој спортски настан.